Стив, дали си видел ти, дали се чуло и видело некогаш у локална самоуправа, инспектор вработен во општината, градежен инспектор, кој што треба да контролира дивоградби, самиот да прави дивоградби, сам да си прави дивоградби и тие дивоградби после да ги користи како места за журки, да ги рента и притоа да си продолжи да си работи во општината. Сите знаат, никој не го брка. Ама сега онако на сите им прогледува низ прсти, па ред и на себе И да за си себе. Господ ако си дал брада, па и на себе си И дал. за себе. Инаку станува збор за градежниот инспектор во општина Битола. Согласно јавно достапните информации, катастар, слики и така натака, решение од ДЗС нема ништо од тоа, нема регистрирана дејност, нема фирма, нема ништо. Арно, ама он си работи неговите објекти, па нацрно. Оваа фацава сама прави криминал. Ова не е нешто, куќище за живот. Ама го рентаат таа за журки. Ево, дека у катастарот нема, на пример, објавено ништо, мислам, нема ставено. Тоа му е објект со незапишени права. И како тогаш се користи ова за журки правење? Пошто он го рента. Па, У кеш како? Рурален развој. Рурален туризам, гледаш развој, надвор е така. Па бидејќи се работи за село, таму може и Тексас малку да биде.